Јас ќе бидам, како и секогаш, искрен, ќе кажам вистината за граѓаните да не бидат дојдени во заблуда. Општина Велес не поседува маркетинг за изградба на затворен базен. Тоа што одредени политичари во минатото ги лажеле граѓаните дека има маркица, а дека има проект, има проект, заради тоа што тој проект се пресликува од град во град. Ама треба да им кажеме на граѓаните дека ниту по генералниот план, ниту по детални планови е предвидено изградба на затворен базен. Кога ќе го смениме и на генералниот план, а сме во постапка на менјавање, ние ќе го цртаме затворен базен и тогаш можеме да побараме до Министерството за спорт, за да не ги ставаме нив во непријатна состојба. Треба да им кажеме на граѓаните дека има желба од оваа влада, од овој министер, од ова министерство, од пратениците, од советниците, од градоначалникот за изградба на затворен базен, но ние не сме, како да кажам, држава без закони. Мораме да ги почитуваме прописите и процедурите. Кога ќе имаме маркица, тогаш министерството ќе добие барање од општината и се надевам во некои наредни програми ќе биде ставено. Но многу ми е битно мене да ги информирам граѓаните дека некои политичари кои што сега се во политичка пензија ги лажеле свесно граѓаните дека има маркица и дека има обезбедена документација за таа работа. Во едно време видов и одлуки на влада, во претходни влади, кај што се донесувале фиктивни одлуки, се со цел да се добие глас повеќе, но нема да го правиме ние тоа.